Ловджи од ловното друштво Готен во хајка на дива свиња застрелаа два волка во подножјето на планината Плачковица. Јас сум Илија, жути ловџија на ловно друштво Готен од Радовиш. Вчера бееме на хајка на диви свиња и волци. Бееме у атару на почивало. Таму одстрелааме два волка. Еден го одстрелах јас, мажјак голем, добар. Други го одстрела женка, колега од исто ловно друштво, Готен. И това. Дали успеавте да застрелате други животни, односно дека бевте на застрел на диви свиња или само волците беа? Ние исклучиво сега овај период одаме само на свиња и на волци како штетен дивеч и имаме успешна ајка, имаме два волку утепаваме, капиталци и спасиме ги сточарите. Они на мене не ми сметат, али за сточарите да. Дали ви следува награда за од собранието на општина Радовиш и или од министерството за овие застрелани волци? Да, министерството за шумарство и водостопанство одобрува парична награда, мада не е кој зна колкова, ама па е награда. Така да, ние сме задоволни од това сето. На нас не е битно да си поминеме добро колко идеме на лов. Можете ли да ни доловите самата случка на застрелувањето на волкот? Како се случи тоа? Добро, това не може, нели, сега да го кажам. Јас е малце, нели, чудно за некој, али за мене јас това што го видех, нели, уживо, таа случка е незаборавна, во секој случај незаборавна. Сепак е страшно да се соочиште со волкот очи во очи. Е, па, да кажам право, волко е капиталец, има едно 70-80 кила и е страшно на него да му излезеш на пато. Ако не го одстреляш, може да те удаве таму. Да те нападне и да те удаве. Да, но вие сепак собравте храброст и очи во очи го застрелавте. Да, дојде ми близко, едно 50 метра и одстрелах го на еден метар.